Ай добър ден, деца, да е вели. Кожо гледам, не съм само аз по приказната. Ей, Гоголуге ми пише. Гоголуге се пронайдоя. То е чудо некое. Значи нека ако идат матури, сватби, лето, ова, она, дрегов ми речи, отма си да сагат до славата. Сага да ви го кажам магичния рецепт за славеене. Е, нека помини шпица да ги правиме муа. Магичен рецепт за слабеене. Нема матуле, нема магия никаква. Ако не ти е ясно до сега, нека ти се разя. Знаеш шо е магията? Да не еш толку, ете, та е магията. Да не еш толку и да се движиш толку. И са одма тука имаш напади од сите страни. Ама аз не јадам многу. Истина, мори маре. Да, ти можеш да не седнуваш да јадиш многу. Ама скубни од овде, скубни, чекај од ова да проба. Лифна сум, мори маре, лифна сум. Е, си лифна. Нешто друго си, ама и се вредят луѓето да не збора. Значи просто е како град. Точно е дека има различни метаболизми на луѓе. Точно е дека се функционира различно кај секој. Значи не постојат две исти суштества на свет. Макар и близнаци едно јајче анидас. Ама една работа е факт. Зависно од големината на телото, зависно од тоа дали си маж или жена, има еден одреден број на калории што треба ги внесваш на дневно ниво. Ако внесваш поке, растиш дебели, ако внесваш помалце, слабе. Толку е. Е, се има тука многу варијабли. Тоест многу работи што варира, што кажуваат дали ќе внесиш поке или помалце и колку ќе потрошиш и така натаму. Пример, да речиме дека еден маж како мене треба да внесва отприлика 4000 калории да прима денот за да остане 105 кг. А не знам колку се точно, аз отприлика кажам, не знам, некој стручен, макар што и не мора стручен да бидиш, има Google, ќе пишеш таму висина, тежина, ово, она ќе ти кажи колку треба денот за да се одржаваш во таа тежина. Е се, ако сакам дослаба, значи дека ќе треба да јадам помалце од 4000 калории дневно, пошто збораме дека 4000 калории му требат на телото дневно за да одржи таа маса. Ако нема доволно, значи ќе мора да троши од калориите што ги има во телото. Е се, како се трошат калории? Значи најголем процент на калории дневно се трошат во мирување. Значи ова еве што седам јас, што прав муавец, ова дури е многу мрдање. Значи кога ќе спиеш, кога ќе седиш, кога ќе работиш од седење и така натаму. Верувале или не, најмногу се трошат тука, не оти телото ти мрда туку, пошто телото ти работи внатре. Значи органите работат и нив му треба некаква енергија, нешто му треба за да ги поттикнува, гориво му треба. И трошат калории. Што значи вежбал ти или не, на твоето тело му требаат 4000 калории денес за да остане во истата форма во која си. Тоест во која сум ти, ако си помал му требаат помалце. Нормал. Ако му даеш поке калорио, то ќе си ги клај тука како резерва. Овај дел овде што не го покажвам, за си стојат во случај кога ќе му притреба некојаш да кине оттам. Е се исто голем процент на калории трошат нормални секојдневни работи. Одење, чистење, качвање по скали, бркање обавези низ град наваму натаму и така натаму. Значи некакво движење што ти го праиш во текот на денот што не е намерно, не е за слабеење. Што значи ако сакаш да го потикнеш твојот организам, тоест да си поможиш себе, наместо да влегваш в лифт, качи се по скали, макар слези по скали. Сваѓаш и тоа е некакво движење. Еве нагоре, ајде ке речиме идиш со најлон и со нешто тешко, ти е душата не ти да се качваш. Слези барем по скали. Уредо е лифтот тука ќе види, не е проблем. Не бега нигде. Или наместо дојдеш до продавница со колата на 5 метри ти е тука, оди пешки. Пушти ги нозете, качи се на точак, повози, направи нешто, ме сваѓаш. Земи дома право смукалката, мети секој втор ден, знаеш колку калории се гора вече. Боли кичма, све боли, јас знам, јас да ви кажам, реко чистам и го чистам душа излегу. И сега се јави некоја домакинка, јас чистам секој ден. Како грам дославам, да. Ама јадиш ова, јадиш она, кај комшивката, ај колаче со кафето, кај ова е она, кај ова е па сега. Мора некаква жртва напреш, не можеш ова да го прам, ама се друго да не прам. Од се помалце треба. И на крајот на денот нормално уба разлика ќе направи вежбањето. Тоа ако вежбаш во текот на денот, ќе потрошиш уште поке калории. Арно ако земиш од целокупното трошење на калории, вежбањето зависи кој тип, ама вежбањето е отприлика 5 до 10% од калориите што ги трошиш во текот на денот. Значи се останато го прај трошењето на други 90% калории. Што значи не е дека мораш да вежбаш, ама е многу убо. Прво е убо за тебе, за здравјето твое, убо е за телото твое и дефинитивно е убо за психа. Навиките што ги праиш во текот на вежбањето, после се пренесват и во работата, се пренесват во секојдневието. Едноставно преубо. Се знам дека е чуден концепт. Ако немаш вежбано 30 години, нормално дека чуден ќе би. Ама рачунај ти дека овие лоши навики си ги градел 100 години. И се шо и да направиш поинакво ќе ти биде чудно, од негде мораш да почнеш. И да убо е да креваш тежини, убо е да трчаш, ама на крајот на денот доволно е да одиш. Може да ќе треба малце поке да одиш, што ќе треба трчаш и така натаму, ама полесно. И кога ќе праиш некое такво континуирано движење, многу поке може да потроши телото отколку го протрчаш кратко. Пошто да бидиме реални, ретко кој трча 10 км денешно време. Освен овие што се силат на маратон, што паѓаат болни после 2 недели што не можеме од кревет да истани. Значи ретко кој е во можност да стани денес да истрча 10 км, утре да истрча 10. Супер е тоа, ама ретко кој може. Ама да тргнеш да шеташ, може да шеташ. Што значи издвој денес 1 сат, 2 оди
прошетај со мажо, со другарката, со дечко, со било кој. Значи не мора се убиваш негде в теретана душата ти зле. Зависи што сакаш да постигни. Ако сакаш да ослабиш и да клаиш некој мускул, тука веќе други математики идат во игра. Постепено се постигнува се. Најбитно се е да ти е јасно дека преку ног нема да имаш резултати во никој случај. Значи рачунај си градел нешто 20 години, 30 си го направил ова бабки овде. Е не можеш да ослабиш во еден месец. Извини што ќе те разочарам, ама таа е вистина. Са нема ти треба 30 години, ама постепено се ќе биде. Најмногу луѓе се откажуваат на почеток. Кој почнат да вежбат по некој ден се качва на вагата и гледа поголема килажа. Извели шо муабете, аз овде душата ми излегва, наместо да слабеам се дебело. Не вежбам по најголемата грешка во живот, пошто нормално дека кој ти зголеми мускуло малце ќе крениш на килажа. Ама то нема да биде така цело време, значи му треба време на организмот за да почне да го троши то што го троши. И јас како човек што почесто си има дебелено и слабеено, да не речам секоја година, никогаш до тука, ама нема врска. Знам точно на која килажа моето тело го менва начинот на работа и го менва метаболизмот. Оти да, се менва метаболизмот, ама не само од себе, некој мора да го смени. И пример ќе намалваш, ќе стигнеш до одредена килажа и ќе останеш малце на таа килажа некој период. Дурне се смени начинот на функционирање и после ќе продолжиш надолу. Ама за да почнеш да слегваш надолу, треба да се движиш почесто, да бидиш шо поактивен во текот на ден, по можност да вежба и најбитно од се е исхраната. Џабе ви кажува приказни луѓе таму дека ако ги праиш овие вежби ќе имаш стомачни, не знам шо. Само исхрана, батуле, вежби што сакаш прај стомачните ги имаш, можеш да ги напумпаш, тро не викам не, ама за да излезат стомачните треба здрава исхрана. Треба внимаваш на јадењето многу. Е се шо значи здрава исхрана? За многу луѓе ова прашање терсене да не речам. Значи секој различно си го сфаќа. Јас имам една рецепта што си ја следам кој сакам да се вратам во форма. Јадиш одредена грамажа чисто месо, пилешко, телешко, свинско, небитно, рибешко. Што сакам? Само да не е мрсно, да е чисто месо. Јадиш одредена грамажа ориз, компир, таква работа, нешто, што помалце поубо, по некој салатиче зеленчук, ништо поќе. И јајце. Значи јајте јајце. Не мора 2-3 10 изеди денес, ништо не ти бидва без гајли. Значи остаде тие бабини деветини таму холестерол и чуда. Има два типа на холестерол, има добар, има лош холестерол. Се шо е разлика да не ме прашвајте мене, имате таму стручни лица, имате доктор, имате нутриционисти, имате Google, има на YouTube наши нутриционисти и тренери што го објаснуваат нештото како што треба све. Побарајте research малце, истрага. Значи мораш да се потрудиш малце да истражуваш. Сад одуша се и се што пиши по интернето и бога ми не е се за читање и за слушање. Ама го шо реков ми има стручни лица, можат да ти напрат некоја исхрана што ти ке сакаш да ја јадиш, што има доволно калории, тоест помалце калории од тоа што треба да има и што ги си ја јадиш со мера. И не е ништо страшно ако јадиш еднолична исхрана некое време се додека содржи се што треба да содржи. Али добро, кој ме праша мене, ме сфаѓаш? Кој ме праша? И кога ќе почнам да го јадам тој и да вежбам и да се движам и така натаму, многу брзо се враќам во форма. Да, зависно од килажата што имам направено, ама во суштина таа е процедура. Ако не ме вервате мене, еве има еден тон таму тренери, менери, тоа се вика на нутриционисти. Значи има еден тон луѓе што ќе ти кажат што треба да е, што не треба да е. Некој дури по крвна кру ќе ти напрат крвна слика ќе ти кажат што да јадиш, што да не јадиш. Мене лично ова ми функционира. Или добро, ајде, не сум стручен јас да не кажам. Идете си таму, прашајте си некој нека ви дава боранија да јади. И за ги речи жете ти го имаш рецепто многу бите. Оти не си ослабен. Оти не можеш брат. Ој речи му на жена ти секој ден стек сакам да јадам пример. Нема грешка, батуле. Ти сакаш да јадеш стек? Да не ги дај секој ден стек. И ако сакаш мир во куќата, тоа. Али не битно. Битно ако јадиш некоја одредена исхрана. И ако јадиш помалце од тие калории што ти требаат на дневно ниво за ова килажа сега и плюс ако вежбаш, ако се движиш, сигурно ќе ослабиш. Тоа во светот популарно го викаат калоричен дефицит. Значи ти примаш помалце калории, плюс вежбаш, значи трошиш плюс, значи на телото му треба, нема друг избор телото освен да троши од калориите што ги има во него. Освен ако имаш некој друг проблем, што значи ако го праиш ова времење и не ти функционира, останваш иста тежина или се здебелваш или нешто, значи дека имаш некој друг проблем. Најчесто во денешницата луѓето имаат еден проблем што се вика скриен диабет. Мислам дека така се викаше, не ме фаќајте за збор. Па ке речиме не сум стручен. Или во превод телото не може убаво да го преработи инсулин. Некој имаат проблем со тироидни жлези, некој не може да го преработи во протеин. Што значи ако стварно пазиш на калориите што ги примаш, и ако стварно се движиш, и ако не спушташ килажа или ако зголемваш или нешто во одреден период, сега за месец дена секако не е битно, ама ако праиш тоа месеци, месеци или години и немаш резултат, значи дека треба се провериш или најубаво провери се одма, провери си хормони, провери си се што треба си провери. И ако го решиш тој проблем, после тоа полека и овој проблем ќе почнеш да го решаваш. Сега се разбравме? Значи, внимавај на исхрана, движи се, јади помалце од калориите што ти требаат на дневно ниво моментално и провервај си го здравјето со време. Не го ге дојнош доколска трчај по доктори унапред. Е па тој е тој. До пораат гладо, по убо тело. Е сега, дали ќе се придржваш до ова се, дали ќе можеш ова да го праиш, не зависи само од тебе. Оти ако си сам се можеш да направиш, не е
проблем. Ама ако живееш со фамилија со твоите или па ако си женет, ако праиш фамилија, тука е веќе не зависи само од тебе. Пошто ти можеш да сакаш да славеш, ама жена ти може да не му е толку гајле, ме сфаќаш? Или обратно, таа може да сака да јади вакви работи, може да мажо неј. И сега не можеш секогаш не си во можност две различни, три различни јадења да праиш. Ама со убав муабет со договор се битва, се се решава. Битно е да сакаш и битно е да изразиш желба и да почнеш. После тоа би рекол дека е лесно, ама не е лесно. Ама без разлика дали е лесно или не, милион луѓе го изодиле патот, што значи секој може да го изоди. Јас годам да не речам секоја година. Може не 20 кило, ама 10 на 15 сигурно. Така што шо се мора, не е тешко. Едино со тешко срце морам да ви речам чао, пошто толку времето си замина. Јас морам да одам да почнам малце да вежбам, оти може го љуфнавме летото, барем за наесен да личам, но ништо не ме бери погио да лишта. Така што останете ми со здравје, се гледаме наредна епизода. Имајте убав викенд. Поздрав.